Започна асфалтирањето на новиот дел од улицата Роза Петрова со протегање од улица 554 до спој со крстосување на улицата Ристо Симеонов дел 1, односно површина со паркиралиште од околу 3000 метри квадратни. Реконструкцијата на улицата се реализира со проект финансиран од преостанати средства од кредит на Светска банка, а изведувач е В група Доел од Радовиш. Предходно на улицата беа извршени подготвителни фази со орапавување на возната површина и беа променети околу 80 вичњаци.